Започна реконструкцијата и уредувањето на тротуарската површина на улицата Крушевска република во населба Бави. Овде најпрво ќе се третираат тротуарските површини на улицата која што води кон филтер станицата. Реконструкција на самата улица затоа што на делови од улицата Крушевска република е оштетен коловозот и асфалтната маса. Вкупната инвестиција изнесува 3 милиони денари и таа опфаќа и други улици во населбата. Асфалтирање и уредување на тротуарските површини со што еве овој дел од населбата ќе се уреди, ќе се продолжи и во други улици во населбата Баби, улицата Лески, улицата Мара Минанева. Општина Штип во својата програма за населба Баби предвидува изградба на пазар, нешто кое граѓаните одамна го бараат. Поставување и реализација на долгогодишното барање, а тоа е еден мини пазар на една локација во непосредна близина до самото основно училиште Славејко Арсов. Јорданов потенцираше дека ќе продолжи да ги слуша барањата на граѓаните и во идниот период, а Баби ќе продолжи да се модернизира и урбанизира.